Прифативме намалување на бројот на трудови за втор и трет циклус на студии. Намаливме еден член од владата, иако не беше неопходно, иако не се согласуваме со тоа дека тоа ја нарушува автономијата во Советот на универзитетите. За општествено-хуманистичките науки, така како што бараа наставниците да биде релевантна базата Скопус, не ја исклучивме Web of Science, но тие инсистираа да биде Скопус, ќе биде Скопус. Дополнително, Националниот совет во високо образование ќе изработи друга база на списанија која исто така ќе се бодува при изборите. Исто така направивме и во Законот за наука и мислам дека денес ќе биде, веројатно малку подоцна, за некои сати, Законот за квалитет во високото образование. Повторно ќе можат сите засегнати страни да го погледнат законот, доколку имаме некоја драстична примедба која би ја прифатиле, и тоа ќе го направиме и потоа ќе оди во владина процедура.